Во Велес денес се врши дезинфекција на повеќе локации. Од Општина Велес известуваат дека во соработка со Територијалната противпожарна единица Велес, ЈКП Дервен и Парк Спорт започна дезинфицирање на сите станбени колективни згради, поголемите објекти на јавните институции, како и на јавните површини во градот. Во оваа акција за дезинфекција предвидено е да се дезинфицираат просториите околу Центарот на јавното здравје Велес и јавната здравствена установа Здравствен дом Велес, Стокомак, железничката станица, просториите околу Жито маркетите во близина на општината и околу трговскиот центар, КАМ во Нова населба, Китго, плочникот околу споменикот на Панко Брашнаров, плочникот околу споменикот на Алексо Демниевски Бауман, плочникот околу Жито маркетот на плочникот Авона, просторот во центарот на градот од маркетот Жито до плоштадот Цар Маале и просторот околу градскиот пазар. Акцијата за дезинфицирање ќе продолжи на 21 април во вторник, известуваат од Општина Велес.